Пред изборите, граѓаните очекуваат поголемо внимание од партиите и шанса нивните идеи и предлози да им ги кажат на оние кои ќе ги прават програмите за иден развој на општината. Се што и треба на народот, они треба да го слушнат народот и треба да работат по тоа, без разлика која партија. Идеите, предлозите, сите да ги земат од луѓето, нешто да работат на тоа, и ипак они работат за народот. Значи, треба да го слушнат и народот, треба да се подобри добриот живот на народот. Треба. Треба да ги слушнат. Треба сигурно. Прво треба, прво видиш што бадијава ќе бидете избори, ние не да гласаме кога они те лажат. Знаеш кога ги слушат? Пред избори. Листата на приоритети и граѓански потреби веќе е направена и таа само чека шанса да биде кажана онаму каде што треба. Па да се направи, има многу работи што треба да се направат, ама не се прават. Паркинзи џунгла е, може да се види. Улици, паркови нема дека да се седне. Чешмички, де не може човек да се напие една капка вода. Паркови, тесно е, нема кај да направат, не гледате оваа горната улица кај пекарата. Треба кај не може човек да помине пешки, а камоли со кола. Патишта треба, паркови треба, Штип е на изворедно место што треба покрај отиња да се стварно направи едно добро шеталиште. Очекувано, пред избори граѓаните им се многу важни на партиите, па тие за нив ширум ги отвораат вратите и очекуваат добра соработка. Нашата партија во континуитет остварува бројни средби со граѓаните по сите урбани заедници и ги слушаме нивните потреби или разговараме за она што е за нив приоритетно. Секој понеделник имаме отворен ден за граѓаните, кај што секој член, активист, симпатизер или граѓанин може да дојде и има можност да разговара со сите функционери на секое ниво кои и доаѓаат од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Идеите за изборната програма во секој случај ќе произлегуваат од граѓаните, затоа што тоа се во суштина нивни потреби. Ние во секојдневна комуникација со нив носиме одлуки изборната програма да биде реална и остварлива. Затоа што во минатото слушнавме и гледавме изборни програми кои не соодветствуваа со реалноста, па затоа ни се случуваа предизборни ветувања кои што ниту граѓаните ги видоа, ниту пак започнаа да се реализираат. Во периодот што следи, комуникацијата политичари-граѓани ќе биде многу интензивна. Очекувањата на народот се истото темпо да продолжи и по изборите, но и сега кажаното од нивна страна да се реализира.